Колтка Божество. Приказни за виното. In vino veritas. Виното е како човекот. Таман ќе поверуваме дека го познаваме, а тоа ќе не изненади со нова убавина. Некои луѓе сметаат дека виното и животот се синоними. За виното велат дека е храна, а го пиели и боговите на Олимп. Се смета за најприроден производ на трпезата. Кога станува збор за виното, сите легенди треба да се прифатат како вистините. Во нив не веруваат само оние кои никогаш не го почувствувале таинствениот заложувачки вкус на виното, што навестува откривање на мистериите. Ако судиме според латинската изрека «in vino veritas» или «во виното е вистината», виното е постаро и од латините. Па некои духовите луѓе би прокоментирале дека виното е постаро и од вистината. Научните факти говорат дека виновата лоза е меѓу првите растенија што човекот почнал да ги одгледува. Речиси во сите периоди од човековата историја, виното има некој степен на култ. Старите египјани, пред повеќе од 5 милениуми над зидовите на фараонските гробници, ја насликале приказната за цедењето на грозјето. Старите грци дури имале и свој бог на виното, пијаниот Дионис. Тој меѓу 12-те безсмртни го добил почесното место до богот на боговите, Зевс. Виното ја потикнува фантазијата, интелигенцијата и креативноста. Талентираниот винопија велат дека е господин. Само неизбраните им е дадена таа умешност да ги разликуваат сортите и квалитетот на виното. Овој пат ќе говориме за шардонето. Го вбројуваат во групата сорти на бургундец. Според класификацијата направена од група експерти за винова, лоза и виното, оваа сорта се смета за интернационална. Шардонето потекнува од Франција, но од таму се расширило во многу земји како Италија, Германија, Шпанија, Русија, Калифорнија, Аргентина, Австралија, Јужноафриканската република. Татковина на шардонето е областа Шабли во Франција. Се служи на подрумска температура, односно на температура од 10 степени. Науката констатира дека виното е богато со хранливи материи и нутриционистите го сметаат за храна, а не за алкохол, без оглед што во својот состав има од 10 до 16% алкохол. Оваа светска класификација на виното во храна, сепак кај нас се уште не е прифатена. Секако треба да се има предвид дека благотворното дејство на виното е кога се конзумира разумно и во умерени количини, како и впрочем и за се во животот. Важно е во културата на исхраната да се знае дека виното најмногу му користи на организмот, а најмалку му штети ако се пие за време на оброкот. Божество. Приказни за виното.